Почитувани медиуми, почитувани сограѓани, најостро ги демантирам изнесените невистини на пресот на Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН Кочани. Очигледно, во нивната безидејност и незнаење, а желбата за медиумска промоција, некој свесно или несвесно ги навел на погрешни податоци. За мене, како јавна избрана личност, законот е над се и пред се и тој мора да важи за сите граѓани подеднакво. Тие свесно спинуваат, па да ги коригирам. Кога е распишан јавен оглас, не се побарува од Агенцијата за вработување на Република Северна Македонија, туку конкурира секој што ги исполнува условите и сака да ја работи таа работа. Но огласот, објавен на 18 ноември 2020 година, конкурираше и мојата сопруга, која е дипломиран флейтист на УКИМ со просек 9,34 и истакната педагошко-психолошка и методска подготовка на акредитирана високообразовна установа. Завршен втор цикл студии со просек 10, со титула магистар по музички уметности и издаден стручно научен труд. Согласно Законот за основно образование, предност при избор на кандидати имаат лица со повисоки компетенции, повисок просек, повисока стручна спрема, која можете да ја видите од сликите во прилог, а во интерес на јавноста. Па според тоа ги повикувам надлежните инспекторати да направат увид и да ги расчистат сите сомнежи околу изборот. Впрочем, пред фактите и боговите молчат. Во ова е убавината на демократијата, кога јавно и транспарентно може да се разговара за сите одлуки и решенија. За наша среќа, Кочани е мал град, во кој сите се знаеме и знаеме кој колку вреди. И не би било умесно да раскажувам колку има одржани концерти, културни настани, новогодишни концерти, рецитали. Нема да ги набројувам бројните награди на фестивали и надпревари со ученици, колкаво културно творештво има оставено за овој град и каде се ги има представувано Кочани и Македонија. Очигледно е дека за представниците на ВМРО ДПМН единствен проблем е што кандидатот е моја сопруга, но неизе да го подсетам новото раководство дека токму таа беше една од жртвите на режимот, која по налог на режимот на ДПМН беше истерана од работа, а пошто бројни ваши сопартици се јавуваа со подршка, извинување и жалење за таа состојба, посочувајќи со прст кон наредбодавецот. Па затоа правдата може би бавно, но не заборава. Почитувани представници на Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН Кочани, ваше легитимно право е да критикувате, но не и да изнесувате лаги и невистини. Непотизмот е ваша матрица во владењето. Сепак, поради ваше неискуство и непознавање на вистинските проблеми кои ги тиштат граѓаните во ова време на пандемија, нема да ви земам за зло и ќе ви посакам многу здравие. Се вели во демантот, испратен од Ѓорѓи Алексов, член на Советот на Општина Кочани.